Добар ден сите почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Министерството за внатрешни работи, активно вложуваат во човечкиот потенцијал во полицијата. Покрај реконструкцијата на полициските станици и одделенија, покрај новите униформи и опрема, се инвестира и во платите на полицајците. Деновиве се исплатени 5897 решенија за бонус плата за 2021 година. 5897 вработени во Министерството за внатрешни работи добијаа по 28.718 денари за 150 прекувремени часови изработени претходната година. Бонус плата редовно се исплаќаше и за 2017, 2018, 2019 и 2020 година. За оваа намена од буџетот на Министерството за внатрешни работи се одвоија над 9 милиони евра. Покрај бонус плата, следува ново зголемување на платите во Министерството за внатрешни работи. Со измените на Законот за минимална плата, вработените во МВР кои не се овластени ќе добијат две покачувања, и тоа со плата за месец март добиваат покачување на плата заради усогласување со Закон за минимална плата, и тоа за сите работни места е извршено скалесто покачување. Со платата за месец септември повторно ќе добијат покачување од 5%, со што во МВР ќе нема вработен кој зема износ на минимална плата и сите плати ќе бидат поголеми од законски утврдената минимална плата. Сето ова, почитувани, придонесува да имаме посветена, мотивирана полиција, која ефикасно и успешно се справува со секаков вид на криминал и корупција, а за што сведочат бројните полициски акции низ целата држава. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува да работи во интерес на граѓаните. Преку одговорни мерки и политики го унапредуваме животниот стандард на сите граѓани. Благодарам.